Планинарите од истокот се подготвуваат за традиционалната меѓугранична средба Руен на Осоговските планини, средба која ќе се одржи на ден 5 јули недела, а по иницијатива на Еколошкото друштво Здравец 2002 од Македонска Каменица. Меѓу учесниците на оваа меѓугранична средба се и група планинари Кадијица од Пехчево, кои веднаш потоа ќе учествуваат и на планинарски маршеви во Република Србија и Република Бугарија. На 5 одиме на традиционалната меморијална средба на врвот Руен. Се среќаваме и со планинарите од соседна Бугарија на врвот Руен. Потоа на 11.7. по покана на планинарско-скијашки клуб Власина од Сурдулица одиме на искачување на планината Грамада на врв Велики Вртоп на Сурдулица во Република Србија. И како крајна за месец јули, крајна акција ни е искачување на врвот Мальовица и врвот Мусала на планината Рила во Република Бугарија и седумте рилски езера. Инаку планинарското друштво предвидува активности за време на празникот Петровден во организација на планинарското спортско друштво Осогово. Тие ќе бидат дел од Петровденскиот марш по Осоговијата, на кој освен групата планинари Кадијица од Пехчево ќе учествуваат уште десети на планинарски друштва од регионот.